Синоќ ќе се одигра последниот натпревар од првата кошаркарска лига на Македонија во рамки на 12-тото коло, во кое Гостивар го декласираше Вардар со 86-62. На домашен терен и пред својата публика, екипата на Гостивар уште во првата четвртина го реши натпреварот, па во текот на истиот, без многу мака и потрошена енергија, Гостивар дојде до посакуваната победа. Првата четвртина заврши со 28-9 и веќе сѐ беше јасно околу победникот. Како што веќе информиравме во рамки на последното есенско коло од кошаркарската елита на Македонија, Пелистер со 95-88 го доби Тиквеш. МКК Куманово беше подобро од ТФТ Скопје со 78-59, а пак МЗТ Скопје со 90-54 го доби Шкупи. Екипата на Кожух на домашен терен го доби Чаире со 86-63, додека пак Феникс го совлада Работнички со 73-71. Пролетниот дел продолжува со натпреварите од 13-тото коло, кои на програмата ќе бидат на 11 јануари 2025 година.